Rešiv da zborovam vo името на оние кои не се во можност да се изборат за себе и за своите права, односно за бездомните животни. А може би на неколку му се чини многу безвезно при толку обштествени проблеми, почнувајќи од здравство до загаден воздух, па се до, не знам, до јавен превоз, да се зборува, нели, за животни како за најважен проблем, но сметам дека и тоа е еден од поважните проблеми со кои се соочуваме во последно време, особено насилството кое се случува врз животните. Не дека тоа не постоело порано, но благодарение, не знам, на неколкуте организации кои се занимаваат со правата на животните и па дури социјалните медиуми, насилството се повеќе, значи стануваме свесни за тоа колку многу се врши насилство врз животните. Особено она што, не знам, ме згрозува е тоа што потребата да се снимаат дури вршат насилство врз животни, се повеќе, значи можеме да видиме по социјалните медиуми како одредени лица дури вршат насилство врз животни, некој друг ги снима. Мислам дека нашиот однос кон животните кажува многу и за самите нас, за нашиот однос и кон луѓето. Оној што нема емпатија кон животните, тој нема никаква емпатија ниту кон животните. Затоа сметам дека овој проблем е важен. И покрај, значи, целава борба што ја прават одредениве организации кои се занимаваат со права на животни, сепак мислам дека без подршка на институции тоа е невозможно. Затоа сметам дека под итно, прво и основно што треба се направи е да се воведе полиција за животни. Втора работа која треба се направи е да се забрани со закон слободната продажба на отрови. И секако да се укине врдариште и да се осмисли нешто поинаку, значи, и секако кастрација, а не елиминација на животни. Овој проблем, значи, не е проблем само на граѓаните од Скопје, ова се соочуваат и граѓаниве од другиве општини. Особено ми е интересен феноменот што ги собираат особено бездомните кучиња од еден град, ги исфрлаат во друг град. Мислам дека треба и малку и новинариве тука се позанимаваат со тоа зошто тоа го прават. И секако да се изгради некој центар каде што ќе бидат згрижени и каде што ќе добијат многу по-хуман третман.